Според народната поговорка, кучињата лаат, караванот си врви, инвеститорот и изведувачот на градежните работи продолжуваат со изградбата и бетонизација на клисурата на Мала Река, каде треба да се реализира проектот мини хидроцентрала за производство на електрична енергија. Деновиве кон градилиштето се обраќаа повеќе миксер цистерни со бетон со цел да се постават основни објекти како дел од комплексната централа. Моќната механизација во целост му го измени ликот на потекот од вливот на Мала Река во вештачкото езеро Градче кон подлабоката клисура и го претвори во големо градилиште. На израмнетите површини може да се видат поголеми количини на цевки, палети со цемент, песок и друг градежен материјал, кои ќе бидат вградени во енергетскиот капацитет, а се со цел да се искористи енергијата на водата од Мала Река. Граѓаните кои поминуваат тука ја гледаат градежната офанзива, сигурно се прашуваат што ќе добие општина Кочани од оваа инвестиција, а што ќе загуби од аспект на загрозената природа. Ова прашање уште повеќе се наметнува поради фактот дека мали енергетски капацитети, односно мини хидроцентрали, се предвидени на Голема Река низводно над незиното влевање во браната Градче.